Македонија го доби првиот центар за сајбер безбедност на Западен Балкан. Центарот ќе биде лоциран на Штипскиот универзитет Гоце Делчев и ќе овозможи директно справување со нападите и дезинформациите во дигиталниот простор. Покрај нашата држава ќе се приклучат и Албанија и Црна Гора. Она што е од значење за нашата држава е тоа што Македонија е препознаена како земја која има капацитети каде што ќе се наоѓа првиот регионален центар за сајбер безбедност во Западен Балкан. Значи, имаме човечки капацитети, а со помош на нашите партнери ја имаме сега и соодветната опрема. Она што е важно, Министерството за образование и наука, заедно со Министерството за дигитална трансформација, водат грижа сериозно за обука и вложување и образование од најмала возраст на учениците и на студентите, на наставниот кадар, на стручните соработници, па дури со помош на УГД и на родителите, за да се развива не само дигиталната писменост, туку и сајбер безбедноста за заштита на граѓаните, но за заштита и на државата. Со отварањето на овој центар, Македонија се позиционира како лидер во развојот на сајбер безбедноста на Западен Балкан. Во време на интензивна дигитализација, ваквите капацитети се клучни за заштита и безбедноста на општеството. Во рамки на центарот ќе биде поставена современа техничка опрема, ќе се реализираат и специјализирани академски програми преку кои студентите ќе стекнуваат практични и теоретски знаења за справување со сајбер напади и дезинформации. Проект кој што е финансиран од Министерството за надворешни работи на Соединетите Американски Држави, имплементиран од CRDF Global во партнерство со Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Што всушност значи овој центар? Имено, овој центар не е само капитална инвестиција, односно не е само инвестиција во високотехнолошка и напредна опрема, туку има и една поинаква улога, едукаторна улога, односно има за цел да образува високи професионалци и експерти од областа на сајбер безбедноста и информациските технологии, кои што ќе се едуцираат по најсовремени меѓународни прифатени стандарди, а водени од ментори, од професори од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во соработка со партнерската мрежа на CRDF Global, како и експерти од Институтот за софтверско инженерство при Карнеги Мелон Универзитетот во САД, што е еден од најдобрите во оваа област во светот. Кога ќе профункционира? Ние почнуваме практично од оваа недела со оперативни активности и се надеваме дека за кратко време, зборувам за месеци од сега, бидејќи имаме летни одмори, веднаш потоа ќе почнеме со подготовка на програмите за акредитација, затоа што има еден административен дел кој што мора да се заврши. Тие програми треба да бидат и меѓународно сертифицирани и веднаш потоа стартуваме со првата генерација која што ќе биде обучувана. Центарот за сајбер безбедност не само што ќе има академска, туку и оперативна функција, со што ќе помогне во зајакнување на националните капацитети за сајбер безбедност и отпорност. Во овој центар ќе се обучуваат IT инженери, но и кадар од другите области.